да ни откриете нешто повеќе детали околу целата ситуација, што практично се случуваше, ви беше ли дадено било какво објаснување и како ја толкувате целата ситуација? Добро, ова што се случува вечерва е нешто што се случува во континуитет изминатиот период, посебно од кога се врати на министерско место Митко Чавков. И ова е уште еден доказ за сите нас, опозициски настроените граѓани во Република Македонија, дека режимот на ВМРО-ДПМНЕ е дефинитивно во пат и е во една голема паника. Јас веднаш по завршување на седницата во собрание денеска се приклучив заедно со моите колеги на протестот на Шарената револуција. Откако се приклучивме, при завршувањето приметив дека човекот кој што беше возач на пикап, популарниот пикап на Шарената револуција, во кој што се пушта музика и се прави атмосфера на протестот, човекот беше застанат од полицијата. Јас се најдов исто така на лице место таму. Воопшто не му беше покажан никаков налог, немаше никакво објаснување зошто е приведен човекот, тоест повикан на разговор во полицијата, прво беше држан буквално на сред улица, пошто беше повикан тука во полициска станица заедно со автомобилот на Шарената револуција, кој се движи стандардно веќе неколку недели напред на протестите. Сѐ уште немам информација што се случува, можеби повеќе од 2 часа сме овде пред полициската станица. Граѓаните се собрани, меѓутоа уште немаме никаква информација што се случува. Немаме никаква информација, само повторно да кажам дека на лице место не беше покажано ништо, нити некаков документ, нити некаков налог, едноставно беше повикан да дојде тука да се пријави заедно со автомобилот кој што е во Шарената револуција. Ништо повеќе не беше објаснето. Јас по тоа што го видов, претпоставувам дека ниту полицајците, сообраќајци кои што го застанаа возачот на пикапот, јас мислам дека ни тие не знаат зошто го застануваат, рекоа дека има таква наредба и дека само мора да ја спроведат. Уште еднаш сметам дека ова е навистина доказ дека ВМРО-ДПМНЕ е во тотална паника и се покажува целосната партизација, односно она што е слушнато во снимките, МВР, ВМРО, дека тотално се партизира и се користи за партиски цели Министерството за внатрешни работи.